По три децени и загадување велешката топилница пред ново рестартирање. Гинеколог кој што директно секојдневно е поврзан со доаѓањето на нов живот, нови свет, не можам никако да се помирам со тоа да се рестартира топилницата. Жителите со празни ветувања, рафинерија Окта, наскоро и со еколошка дозвола. До ден денеска нема ништо, ние добиваме, меѓутоа се сомневаме. Таму има пак викендите, на вечер пак истите проблеми. Како до информација за загадувачите? Чии интереси штити Министерството за животна средина? До сега детектиравме голем број на пропусти, на недоречености, нејасности. Еврозум истражува што вдишуваат македонците и дали се почитуваат европските стандарди за квалитет. Гледајте не!